За оние што ќе работат за Нова година, градоначалникот Захариев организираше прием денес. Зад нас остана една многу успешна година, од која бенефит видоа сите граѓани на Штип. И ветуваме дека идната година уште попосветено ќе работиме. И сакам да искористам оваа прилика да им посакам среќна Нова година, да им посакам да си поминат убаво за божичните празници. Од Захариев тие добија вредносни ваучери, а за возврат ветија максимална професионалност во периодот што следи. Вработените максимално, како во текот на целата година, така и за време на празниците, ќе бидат максимално посветени да градот постојано има здрава и чиста вода за пиење. Дежурни екипи ќе има и територијалната противпожарна единица. Територијалната противпожарна единица, значи, има дежурни екипи кои ќе работат со полна парја. Се надеваме дека ќе биде мирна ноќ и до сите граѓани да ги честитам, значи, новогодишните и божичните празници. На што помалку работа се надеваат и од брзата помош, зашто сега, за разлика од порано, имаат многу помалку интервенции за најлудата ноќ. Голема свест кај граѓаните е подигната и така да нема многу интервенции за од минатите години. Традиционално и оваа година беше прогласен најдобриот полициски службеник. Со ово ми дават мотив за работа да продолжам исто и во 2016, да ги извршувам задачите професионално и одговорно и да работам како професионалец. Во 2016, вклучувајќи и утрешната ноќ, максимално сме посветени на безбедноста на граѓаните, како во сообраќајот, така и во јавниот ред и мир и живеењето на граѓаните. Претходно Захариев имаше средба со учениците од основните училишта и детските градинки.